Почитувани гледачи, добро вечер, добро дојдовте во емисијата Арена, како и секој четврток, така и вечерва. Имаме спортска тема, нормално спортска емисија, што би било поинаку. Меѓутоа, овој пат ќе го ставиме фудбалот на страна, има време за тоа, ќе разговараме за ракометот. Кој ни се вечерашни гости од колегата Игор Александрович. Добро вечер и од мене, се надевам дека ќе ви биде интересна оваа емисија. И секако, нели, може и да се вклучите, доколку имате и некакво прашање. Со нас вечерва токму така за ракометот со господината Зоран Кастратович и со господината Стојан Петрушевски. Добри познати имиња, значи ракометни. Ќе разговараме и за машкиот ракомет, и за женскиот ракомет, па нели имаме многу прашања. Време е да си почнеме по процедура. Ајде, полека, да. Колку ме интересира како прво прашање, нели за двајцата, колку е напреднат или ослабен женскиот ракомет од кометал Ѓурче Петров па навак? Може би можам ја да кажам, пошто бев инволвиран во работа. Добро. И во кометал и во женска репрезентација во тоа време. Мислам дека не е нешто специјално паднат ракомет, македонски ракомет во Македонија. А ако земеме во предвид дека репрезентативен состав, барем носители, носителки на игра на женска репрезентација во она златна ера на македонска репрезентација беа натурализирани ракометарки. Така да не гледам нешто во однос на квалитет на другите, односно на квалитет на македонски репрезентативни играчи во женска ракометна селекција, дека нема некакво заостанување, пошто можеме да бидеме сведоци дека некои од актуелни ракометни репрезентативки се членови на некои екипи кои што настапуваат и во Лига на шампиони, тука пред, мислам на Сара Ристовска, која настапуваше и за Вардар, добро, и за Крим од Лјубљана, и мала Јована Сазовска е членка на Турингер во Германија. Веќе втората сезона, ако не се лажам. Да. Ако земеме во предвид дека во оно време, кога зборуваме за кометал и за женска македонска репрезентација, во задња линија носители на игра беа странски ракометарки кои добија државјанство, односно пасош на Македонија, пред се мислам на Индира Кастратович, Марина Абрамова и ред други ракометарки. Сметам дека улога на крилни играчи Ѓорѓиевска, Радуловиќ и во фаза на одбрана Чупиќ и на голот на Нацева, тоа се четири имиња која стандардно беа тука некаде присутни во женска репрезентација. Сметам дека сега со по отворена врата од европски екипи и настап на во едни од најелитните ракометни лиги, како што е и Романска ракометна лига, да не речеме Елена Георгиевска, ако не се лажа, настапуваше и во будуќност Подгорица во Лига на шампиони, ја заборави, трета, најмалку три ракометни репрезентативки. Сметам дека во однос на настап на репрезентативни ракометарки, на репрезентативки, во тој дел не е драстично паднат, а ако ќе земеме дека репрезентативки, односно репрезентација на Македонија сега само екипа која што се собира. Кометал беше јадро на репрезентативна селекција и беше тим кој е собран и кој што се увежбува секој ден на тренинзи. Тука е, гледам генерално суштинска разлика. Добро. Меѓутоа, во контекст на ова исто прашање, велите не е паднат ракометот женски, меѓутоа, со оглед на тоа што остана и Индира Кастратовиќ овде како тренер, и Милена Велкова, и Нацева беше председател на... И уште. На Вардар. И тука и Радуловиќ, која што не беше вклучена, не знам сега дали е вклучена во тренерски. Да. Илија Лушевски. Така, како и да е, не гледаме дека, а сите се они некои кои што има што да пренесат на децата, и верувам дека го пренесуваат тоа, колку што можат, а можат многу, не гледам дека нешто па се крена. Резултатски гледано... Во што е причината? Ке зборувам од друга страна, од друга визура, од поинаква визура. Добро. Сите они се ракометни имиња во Македонија, сите они нема желба да бидат
ракометарки, односно ракометни тренери. Верувајте дека ретки се професионални тренери во Македонија кои што се ракометни тренери со долг низ на години, а да не зимат некоја плата од едно или друго место. Некој полупрофесионализам може би. Да кажеме така. Хајде. Има тренери кои што се инволуирани во работа во женски клубови, особено во школи кои што работат со женски деца. Нормално е дека во таа една таква една ситуација школи се по втор пат ќе кажам јавно во етер, во македонски етер, зло на врвен спорт. Таму треба да работите профитабилно и да земате пари од деца кои што може би немат перспектива или се пуначки или не се доволно високи или моторика е проблематична. А ќе им кажуваме оно... добри се, ќе им кажуваат на тренинг, да. Да, а генерално оно каде што чкрипи во Македонија е работа во младински категории, во женски клубови, каде што не се вади квалитет со долг низ на години. Ние имаме можност да сведоци сме на еден сериозен проект Вардар, каде што Индира беше тренер, да, да напоменам, без еден пораз на домашен терен, македонски кадар, производ, тренерски од тука. Она беше таму и да речеме, колку траеше клуб? 6 години? 6. По 2008-2009 некаде? Па 5 или 6. Така некако. И да. Во тој... Ова е 7 сезона, значи. Да. Во тој клуб, како носител на, да речеме, потенцијален носител на развој на женски ракомет во Македонија, вие видовте една сериозна роља, единствено на Сара Рисовска, која што не е дете на Вардар, која е дете од една ракометна школа, која што доби шанса во некој клуб, поради исклучителен талент и само настави да ја гради кариера. Така, Петрушевски, вашето мислење околу напредокот или не напредокот од Кометал па навакот, особено во женскиот ракомет? Знаете како, таа генерација некако повеќе, бевме во иста сала, тренировме, имавме повеќе допирни точки, сега може би малко јас сум подалеко од женскиот ракомет, меѓутоа апсолутно би се согласил со Зоки. Дека може би нашиот македонски женски ракомет, ако говориме, е на исто ниво. Индира Кастратович, Велкова, кој што сега носи наше презиме, меѓутоа знаеме дека уште од времето на Скопје, Металург, да, тогаш стигна тука, па е Бујанова, Платон, Киселјева, Абрамова и тоа се. Значи, ние правевме во тоа време резултат, меѓутоа без македонски ракометарки практично. Сега може би оваа генерација има повеќе шанси да покаже дека е направи некој напредок. Зашто? Ако го погледнете списокот или ростерот, сите играат надвор. Значи имаат поважни улоги по клубовите, се во некој надпреварувачки ритм и се заедно и можеби може треба да направат подобар резултат од онаа генерација. Се согласувам со Зоки дека тогаш беше Кометал практично клуб репрезентација. И нормално е дека сите можеби и Букурешт го прави и ЧСМ го прави истото сега во последно време. Таков модул има, многу, да, затоа што нормално буџет поголем и Крим во Словенија исто така прави тим репрезентација. Так. Будучност да не збориме, кој што е државен проект и кој што со години е клуб репрезентација, само што они работат друг систем, не увезуваат играчи, практично, не знам, Зоки повеќе познаа, може би една или две имаат, меѓутоа мислам дека се чиста репрезентација. Само заврши и овај столе. Мислам дека оваа наша генерација има можност да направи еден исчекор. Ако се вратиме назад дека селектирањето на женски девојчиња во ракомет, дека лигата наша е таква каква што е, практично и нема испаѓање, е многу слаба. Зоки кажа дека Вардар, не знам, во тие 5 години не доживеа ни еден пораз од и тоа резултатите беа 20 или 30 ова е разлика. И мислам дека може федерацијата да малце повеќе инвестира во тој ракомет во сите сегменти, во женскиот ракомет, мислам во сите сегменти за да ете се вратиме на оние патики да Македонија учествува на европски или на светски. Петрушевски, ќе разговараме за федерацијата малку во втората половина на
Нова, Стати, сакавте да дополните тоа што кажа? Да, апсолутно. Прво вака, кога зборувам и за Македонија, и за мали земји. Значи, вака, кога зборуваме за ракомет, мора да направиме разлика. Дали зборуваме за македонски ракомет, за кој што зборувавме ја и колега Петрушевски, или за ракомет во Македонија, а тоа се репрезенти кометал со резултати, не знам, Вардар, женска екипа, особено машка екипа на Вардар во последно време. Тоа не е македонски ракомет, тоа е ракомет во Македонија. Јасно. Кога зборуваме за ракомет на пошироко ниво, да речеме... Се... Дали гледаме глобално или така, локално, не ли? Кога зборуваме за ракомет у Црна Гора, од каде што потекнувам, можеме да зборуваме за мала, уште помала база, од 6.000, 650.000 народ, и таму е поинаков систем, таму се сите клубови работа за еден клуб, односно за репрезентати. Меѓутоа, и тоа што го направи Црногорска репрезентација со освојување на пред се сребро на Олимпијада, а после тоа и злато во иста година на Европско првенство, се должи на една континуирана работа, ама и на купување исклучително квалитетни странски ракометарки. Да не забораваме дека во еден момент Бојана Петровиќ од лева страна и од друга страна Катарина Булатовиќ беа врвни ракометарки, најдобри на своји позиции, односно најплатени, а на центар играше мала Ана Радовиќ од Шабац, исклучително талентирана ракометарка, и на пикерот Ана Ѓокиќ од Србија. Значи, четири девојки од Србија игра за Црна Гора во периодот кога Црна Гора освојуваше медали, дури и Лига на шампиони, како будучност, а оние изворни, домицилни црногорки беа на лево, десно крило и на голо. Е, сега, уште едно прашање, Игор, па продолжи. Дали е добро да имаш клуб репрезентација или да имаш во повеќе клубови репрезентативки од кои што би се создала таа репрезентација? Па, сега мене, ако ме прашуваш, ја мислам дека е по-добро да си има клуб репрезентација. На балканските простори да се извади врвен играч е многу тешко. Не зборам само за Македонија. Ако не земеш сите заедно, Црна Гора, Македонија, да. Србија, так. Босна, е многу тешко да се извади профил на Кирил Лазаров, на Бојана. И, да. Мислам, многу е тешко да се извади. Значи, ние, ако сакаме овака, ние мораме да направиме клуб репрезентација. Најдобрите ракометарки македонски да бидат во еден клуб. Фактички, ние имавме модул и го оставивме тој модул од кометал навака. Така ќе му дојде. Некако на тој начин. Ние, ако имавме нели странски ракометар, имавме таков модул и одеднаш немаме и се гледа за волја на вистината, имаме и порази од 20 разлика, нели? Последниве 4, 5, 6 години. За се останатото ни треба силна лига. Така. Значи, ако ние имаме модел кој што носи овој резултат, зато и спомнав дека некои насоки треба да се дадат. Силна лига дава силна репрезентација. Меѓутоа, ние не можеме да направиме силна лига. Да кажем. Ние со години немаме силна лига. Еве, да се вратиме назад. Јас сум инволвиран цел живот во македонскиот ракомет. Зоки исто е долго време тука, откако... Има македонскиот Зоки Шета, многу по цел свет, не можеш да го сметиш. Да. Да, ама прати многу ракомет, може и овако повеќе емоција од мене. Меѓутоа, моделот е да имаме клуб репрезентација. Ние, на жалост, силна лига не можеме да направиме. За силна лига требаат средства, треба селектирање. Мали сме, може би, добрите ракометарки кои што антропометриски одговараат, моторички одат во одбојка, во кошарка и во тоа. И тука треба е малце прашањето по-широко. И моја мислење дека ние, ако сакаме нешто да направиме, мораат македонските најдобри ракометарки да бидат во еден клуб, па дури и тренерот да биде селектор за да работи со нив цело време, ама за да се направи еден систем на игра за да може да донесе резултат. Што ле, ама тоа е, повторно ќе се вртиме во круг. Ќе имаме 3-4-5 години репрезентација, па ќе немаме. Па пак ќе имаме, па пак ќе немаме. Не, доаѓаат нови генерации кои што треба секако да се подмлади. Да е, па еве каде? Да се... Имаме репрезентација сега, начело со Симевски, како се преживе, селекторов, па не идеме успехте направи. Ако можам ја може да се надоврзам на ова, вака. Прво, ово се согласувам што го кажавте вие, господине Петрушевски, ама и исто време не се согласувам. Значи, не сум подвоена личност, ама да игра некој клуб репрезентација,
da li zakon uopšte dozvoljava tako nešto, koji se griži od financijski aspekt, a akcionarski društva se ovo Superliga, najme site, i bi za i akcionarski društva treba da stoji nekoj so privatan kapital. Da, jasno. Tako, ako ne može, već je taka, i Liga ne vo možnost da, odnosno zakonski rešenja, ne se vo možnost da istrpa tako veden klub ili projekt, zašto togaš mladinska reprezentacija ne igra kako pridružena členka na Superliga, odnosno ta jedna jedinstvena liga kako tim, s 18, 20, 24 rukometarki vo poširok roster, koji što ke igrat vo tekot na rabotna nedela ili na nedelata, za da za vreme na vikend bida dostupni na svoji tematični klubovi. Pa тоа ше оно мало квалитет што ги имаш, ќе ти го немаш по клубовите веќе. Не, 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 не. Ке ги собирате на 3 до 4 тренинзи, тоа е значи 1 до 2 дена, а они ке играт во среда, да речеме, а за викенд, свобода и недела, ке тренира четврток и петок. Верувајте, нема да пропуштат многу во своји матични клубови, а ќе добиат во една континуирана работа, во репрезентативна селекција, дури сметам дека тука има место и за кадетска репрезентација. Девојчиња родени 2002 и помали. Ако се сеќавам, тоа беше модел во Црна Гора. Црна Гора исто така правеше. Владинската екипа играше во волнината лига. Не, или на будучност. Не. Црна Гора имаше поинако модел, мислам дека коректен модел. Имаше задолжително играње на кадетски екипи пред надпревари на сениорски екипи, само што имаше еден голем проблем, кадетски екипи може би на крајот сезона да одлучат кој ќе биде сениорски првак со поголем број на бодови, не знам, и ние имавме истиот модел, дека младинците мораат да играат надпревар пред надпреварот од сениорските екипи, и тоа беше обавезно, сега само што е истиот систем, само што не играат пред надпревар, него играат во други термини. Не мислев ја да биде тоа цела репрезентација да биде, тоа е не. Не во зборот. Не, во ред. Јадрото да биде тука. Секој ќе си најде ангажман, ќе замине во странство за. Јас мислев, дека е подобро може би, ако јас како новинар можам да кажам свое скромно мислење, дека е може би подобро во клубови да имаме по еден две репрезентативки кои што би била би формирале таму некое јадро кое би го кренало квалитетот на соодветната екипа таму каде што е. Ако е тоа можно. Знаеш, сега се вратиме пак, ние Македонија бил кометол, па сега Вардар овој период, кога беше, говориме за женски ракомет. Најдобрите ракометарки што се на поднебието на Македонија ги взимаше кометол. Најталентираните, најдобрите сите беа во, ако се не се лажам, Евростандард, беше и Зоки го водеше Евростандард. Не, никогаш. Кометол 2, ама... Кометол 2 беше, да. А и тогаш беше поинаква политика, односно лоша политика, по моје мислење, па во еден момент имаше, Евростандар имаше 3 или 4 странски ракометарки. Имавме и репрезентативка на Десен Бек, левучарка, која отиде после у Шпанија, играше за Комет, али после Евростандар. Јуле Портјанко играше центар тамо, сестра на Дуда Аморим играше лев бек, и имаш уште еден бек исто. И тоа какви репрезентативки? Така, има четири кометарки. Така да, по дефолт и Кометал и Вардар ги взимат најталентираните и секогаш деца, младинци, кои што се перспективни и кои што може да... Добро, се случи проектот, ја го нареков проектот Вардар, уште на време кога го взема сам со Ненко, и реков дека ќе трае, додека трае, не е битно некоја политичка партија. Меѓутоа, никој не прифати. Предизвикот на Самсоненко, никој не го прифати од другите бизнесмени. Зошто? Не мораше со 2, 3, 5, 10 милиона, али со милион, два може да влезат некој. Зошто тоа не го прават? Дали федерација прави некоја лоша политика? Прво, федерација нема врска со тоа. Не, вредите. Вардар, ракометен клуб, Вардар е приватен клуб, приватен бизнес. Кога имаше проблем, Вардар како акционерско друштво минатата пролет, кога спонзорот или собственикот се огласи дека ќе напушта клуб, али ќе остане ако му некој помогне, мислам дека единствено право решение беше да се излезе на берза со акција. И вие, како заинтересирана странка, да вложувате или не вложувате, да купувате акција и да имате право на одлучување. Прашање сега дали Вардар ќе беше
staven celosno na berza ili samo do 49% akcije, za da sobstvenost je ponatamo i pravo na odlučovanje beše bide vorace vo, kaj gospodinu Samsonenko. Od ta pričina smetam deka nemaše zainteresiranosta kaj biznismeni da vložuvat normalno pari koji što bi trebalo povtorpa da bide to porezovani, tako? Bez razlika na ovoj zakon što je donesen zakon za voucheri. To je skromen del od budžeta na jedna seriozna evropska ekipa, a od druga strana država kako država može da ne graduva, ali da sponzorira privatan klub, mislim da to nekako ne odi sa zakon za sport i tako na tamu, a osobeno koga se raboti za privatan klub, koji što bi trebalo da bide privatan biznis, kako i sve koji drug privatan biznis, vi ako imate neka fabrika, jasno. Tako, a imate problemi s repromaterijali, kad se obratite na vlada, normalno neka nema, mislim. Ne, ima i taj, ima i takvi primjeri. Treba da ima i takvi primjeri, to ako napraviš švedski vol. Jedinstveno koji povek je od sportske pričini i može bi o sentimentalnoj pričini, go vidov, mese o nekoliko izjavi, gospodin Mihajlo Mihajlovski, na kogo je najverotno Vardar povek je pri srce, otkoliko na drugi, pošto su godini beše predsedatel i na rakometan klub na Vardar i na rakometna federacija na Makedonija i jedinstveno kao njegov se pojavi želba da bide nekoj del od rakometan klub Vardar. Normalno, posle osvojivanja Liga na šampioni, nekako malku stimnati je ambiciji nego slušam i nitu nego. Najgolema bulka je možda u toj period, što možda fali ta alka što ženskiot tim na Vardar ne osvoji ta evropska kruna, a toliko blisko. Неколку пати, меѓутоа ми интересира една работа, ете, Вардар немаше женска и од тим 5 години пора со освојуваше свет тука, беше многу силен. Меѓутоа женски и машки ракомет. Како на пример ја ми интересира ваше мислење како гледате во машкиот дел од ракометов во европски рамки? Едно време Германија имаше најсилно првенство. Може и уште, не викам не. Па се осети дека Шпанија некако го одзема, го зима тој примат. Па сега некако последнива година две имам впечаток дека Француската лига е многу силна. Зошто не можеме да создадеме една силна, конструктивна, јака лига? Ние овде? Ние овде. Имавме ние можда силна лига, не е тоа силна лига, меѓутоа имавме дерби надпревар, Металург, Вардар, Лино против Вујо, кај што збореше цела Европа. Нели за тој надпревар сите го на некој начин го чекавме. Меѓутоа тоа беа само два тима. Зошто тој модул не се земе тогаш, нели? Уште два такви тима да имавме, јас мислам дека... Можем ја само да почнем. Може, ставаме. Да. Сериозна економија подразбира сериозни вложувања во спорт. Македонија нема капацитет економски, нема доволно пари, може би, да вложува во спорт. Кажавте за Шпанска лига. Шпанска лига е лига без брига. Таму имате еден доминантен клуб, како што е Барселона, и други се второразредни екипи, верувајте, оно што е може би од трето до последно место, тоа е на ниво, генерално на ниво, на некои клубови во Македонија, Србија, така, Словенија и така. Добро, каде беше експанзија? Едно време беа силна лига, значи имаше... Кога господин Душебаев имаше клуб од 9-11 милиони евра, верувајте дека со тие пари можете да купите крем дела крем, најдобри во Европа. И така беше. 12-14 најдобри ракометари од Европа и од Шпанија. Тогаш се правеа резултати, ако не се лажам. Со толкав буџет, многу е лесно да бидете некаде тука при први Европа. Така? Кога се распадна, кога настапи економска криза, светска економска криза, пропадна градежни предпријатија, фабрики на керамички плочки, пропадна многу спонзори кои што инвестира до тогаш во ракомет. Да. Што остана од шпански ракомет? Остана темел. Остана национална селекција од пионерска преку кадетска, која што се надпреварува на официјални надпреварувања, јуниорска и сениорска, да играат по ист принцип. А ние тука на Балкан што правиме? Вие сте тренер на пионери, работите
tvoja filozofija? Ili vaša da? Filozofija. Da. Na kadeti, na junior i stole kako selektor na seniorska reprezentacija ima svoja filozofija, a ni tu jedan od igrači ne je obučen da igra onaka kako stole zamislio. Mislim da kad tuka Španije napravi čekor, so rezultati. Германија има најака, најака... Во контекст нова, дали Раул ни остави големо наследство и многу научивме од него? Раул ни остави многу проблеми. Многу проблеми? Многу. Во... Може да ни објасните? Раул на кој начин? Па, спортско, психолошко, патриотски. Ете, така да ги наречам. Добро. Ја ке се вратам назад. Ве разбрав многу добро. Е, спортски, овај... Raul, kako pomoćnik na Talandu Šebaju, dobi šansa da uči da bide trener i da stane trener u Makedoniji. Imaše dogovor od 2,5 godine i neuspješno. Tak. Tak. Raul Gonzalez dobi možnost da vodi makedonska reprezentacija, koja što generalno povtoruvaše uspesi so plasmani na golemi nadprevaruvanja, ali poveke ne. To se oni sportski, tako? Oni je patriotski. Raul ima zagubeno од Грција минатата есен, така? Добро. Во Грција. Тоа е патриотски, а сакате и резултатски? Тој тренер нема ниту една победа на страна со македонска репрезентација. А во клубскиот сегмент? Ви кажа, 2,5 години неуспешен. Добро. Господине Петрович. Како тако можеме, секој чест, има освоено Лига на шампиони, има уште еден Final Four, али верувајте, некој друг тренер, ако зборуваме хипотетички, со хипотетички иста логистика. Прашање дали порано немаше да направи Final Four. Не викам титула, да, да, јасно. Али Final Four. Јасно. Тоа се прашалници кои што се... Добро, мора да дојде сегмент да анализираме и неговата работа. Не треба да бегаме од сето тоа. Да не испадне на крајде кај Народен херој, па спомнав за Губи. Не, Народен херој е. Народен херој е. Лино Червар го споруваме сите тука. Али Лино Червар... Папата Дора има за него, позади него си ви, така и стои Раул. Има освоено шампионска титула, ние не. Ја имам, извини, 2,5 години пред Раул. И од свих Азијска лига на шампиони, така да не ме става свин скор. Ја не чекав 2,5 години. За мене германската лига е најсилна, мислам, без... Во овој момент? И во овој момент, и пред тоа, и мислам, дека е најсилна, иако сега Шпанската лига секојаш била, ајде да речеме, као 2, 3 или 4 екипи, не повеќе, да биде комплетно. Овој така, овде во германската лига секој од секого може да изгуби, сега гледаме што се случува. Имам чувство, Кил неколку сезони на назад 3-4 е слаб, па некако и лигата... Да, силна е, ама некако пред десетина години, кога Кил беше баш, нели, со европски титули, без Кил не можеше да се замисли Final Four и така натаму. Еве сега со ИХА, на некој начин може да пак се враќа, видовме, нели, сега победија на тежок надпревар, на тешко гостување. Сега, ако погледаме, ние Кил менува на 20 години два тренера. Да, точно. Сеа Гисласон, после тоа пред тоа Нока Серберушиш, 10-11 години, да. Они им оставаат време и простор да го наметнат својот систем, да таму се знае дека он ќе остане 10 години друг однос на играчи, друг менталитет, тоа се многу работи кои што, што кажем, дава да функционира. Он, сега ИХА создава негова филозофија кај што мора играчите да ја прифатат. Без разлика до вчера што биле нели колеги играчи, меѓутоа сега може да треба да ја прифатат, што мене на некој начин ја исклучително го ценам како ракометар и многу сакам да успее и во тренерскиве. Вот. Затоа им остава доволно време и простор да можат да го наметнат својот систем, да донесат тоа што им треба, да работат на подолги. И претходно две сезони да се имачеше повреди, меѓутоа во тој момент учеше на занаето што може се и како, не знам се дали беше едно време малци и помошник тренер, меѓутоа ги учеше тие, да не кажам, тренерски цаки вие сте во... Добро, сепак они се професионални играчи кои што работат долги години во еден врвен тренажен процес и само... Меѓутоа не е исто кога сте играчи, кога ќе дојдете од другата страна, не е исто. Сепак треба тоа што го знаете да го пренесете, на кој начин, како треба да допрете до играчите. Меѓутоа, они ја градат својата стратегија и Кил ја подмадуваше екипата систематски. Дел по дел ја правеше за да биде пак посета. Меѓутоа, да не заборавиме дека тука и ПСЖ, и Кил, и Веспрем, кои што се навистина екипи со големи буџети, се ако погледнеме нивниот ростер, не знам, ПСЖ 15 милиона, може да и повеќе. Кил 10-тина 17 милиони е ПСЖ. Да. Над 17. Тоа се стварно... Ние толку како држава кредит взимаме.
Да. По кав буџет Раул не успеа, во, а со колку со на принцип може да ги купат најдобрите, меѓутоа и тоа не е овој и Веспрем со години се мачи до освои Лига шампиони, еве ПСЖ исто лани дури не ни влезе на Final Four, или ако хипотетички го купија најдобриот тренер, ги купија таму се Карабатич, Хансен или сите да не ги овој бројме Сагосен, меѓутоа тоа гледате дека не е некој рецепт, значи пак е некој фактор на среќа, мотив на дадена во даден момент една екипа да има мотив може да се случи овој. Јас би ја вратил во Македонија малку за германците има која се секира. Кажете ми вака, веќе играме со Шведска. Очекувам пораз дефинитивно. Со Чешка играме во сабота. Со Чешка? Па да, да со Чешката. Да. Во 18 часот имаме ли шанси? Никак. Како денес? Одлично. Дали ова намерно го прашав, колку да ви спонсирам на кратак одговор, бидејќи јас ја прочитам, може би нема да сакате, или ќе сакате сеедно да ја коментирате изјавата на Симевски, на селекторот, јас би ја коментирал, лично. Вели вака, во овој циклус важно ќе ни биде да ги вклупиме тие неколку млади ракометарки, да ги запознаеме со тој некој наш систем на игра и колку што можеме да го воиграме. Ќе играме 6 многу важни надпревари за нас, на кои битно ќе ни биде да пружиме што е можна подобра игра. Се надевам дека на дополнети со повеќе претласки надпревари во 2020 година, а потоа и со медитеранските игри во 2021, оваа генерација со уште некои подмладувања ќе ја подготвиме за Европско првенство 2002 година, на која ќе бидеме ко-домаќини. Тоа е нашиот фокус. Алиби за порази не ја изјавата? На што ви личи оваа изјава? Мислам, дефинитивно, и зошто Федерација толку време го држи, не знам, може би нема да одговорите, велам, зошто го држи толку тој човек на селекторска функција која не имам никакво... И кој подмладување, јас не видов колку некој цеа, да не навредам, нели? Меѓутоа, ко знае какви успешни ракометарки, дека си искочиле и сето тоа, без да. Нели навреда, меѓутоа кое помладување, што се спомнува тука? Не сте обврзани, одговорите. Јас, да, не сте обврзани, може да и нели, дипломатски. Да, да дебатира на таа тема, ќе отворам да малку да го отпушам, опуштам господина Тетрушевски. Да, некако се околу Вардара, ја некако не коментирам. Не, е за репрезентација, мојаш пошто беше и дисплик. Да, да. Вардар е број 1, Вардар си има етаблирано, машка екипа во врв на европски ракомет. Јас кажав тоа уште прва година, кога никој не веруваше, Вардар е како победи Париз Сен-Жермен уште на полувреме. Вардар, со уште едно одење на Final Four, два пати поред ке се таблира во најдобри, најквалитетни европски клубови, што се покажа и со пласман на вториот Final Four и со пласман и титула на трет Final Four. Ја немам проблем да зборувам. Немам ни ја. Не, така. Значи, и со Симе, со господин Симевски, соработувавме во Италија 2001. Знаете кога беше тоа на светско првенство? Бевме заедно у стручен штаб на македонска женска ракометна репрезентација. Оно што можам да прочитам помеѓу редови е тоа да е дека тука нема ниту еден пласман на едно големо надпреварување. Значи, ни следна година ќе чекаме 21-а и така ќе помине и само ќе спремаме екипа за 22-а, пошто сме домакини, па по дефолт ќе бидеме учесници. Малку не разбирам то да се меѓународно искуство и стекнува на медитерански игри, обично одат втори селекции. Така не викам дека Македонија не треба да учествува со најдобар состав, меѓутоа тоа е во еден период кога се играчи некаде помеѓу небо и земја, каде што се завршени лиги пред почеток на медитерански игри, а почеток на годишни одмори, сезона на годишни одмори тогаш. Во тој контекст не ја разбирам најдобро изјава на господин Симевски, би сакал овај кога ќе се сретнеме да правам обед со него во врска со оваа изјава, а оно што се зборува тука у Македонија врзано е за ракомет. Во континуирано во последните неколку години, особено кога е во прашање машка репрезентација, и што се коментира од Црна Гора, кога е во прашање машка репрезентација, а и женска беше во тој сегмент
еден кус период, може би 2 или 3 месеци, па кога видео подмладување не носи резултат, се две работи. Прво, со назначување на селектори некој ви ветува Олимписки игри. Пласман на Олимписки игри. Пласман на Олимписки игри за мене е само купување на време и купување на должина, на трајање, на договор за селектор. Значи, втора работа е подмладување. Подмладување, подмладување на селекција е континуиран процес. Не може овие 8, да ги сменам се овие 8, пак имаме 8 оваци и 8 оваци и ќе задржиме исто ниво. Не да правиме резултат на исто ниво. Невозможно. Во наши услови невозможно. Што се случува ако анализираме последните неколку првенства? Муабет, портали, спортски новинари пишува дека подмладена македонска репрезентација настапува на некое првенство. Подмладена, не знам, репрезентација на ова, ова земја, ако земете статистички, ако сакате сериозно да го анализирате тој податок, вие ќе видите да македонска репрезентација е една од највозрасните, да не кажам најстарите. И подмладена. Да, македонска репрезентација. Ова е за машка. Ако е подмладена еден назив, постарена за 3,5 месеци, како да зборуваме генерално на години од животот на сите ракометари, и ќе дојдете во заблуда, односно, ќе се прашувате дома, дали ја гледам мис надпревар, дали ние коментираме за иста селекција. Најдобро е да седам дома и да не зборам ништо. Меѓутоа, ја не сум од тие таквите и мислам дека, како самосвесна личност, особа, имам право да изнесам своје мислење. Така. Па добро, од критика, секогаш ние не сакаме да ни критикуваат, меѓутоа ако те критикуваат, па ќе седнеш, ќе размислиш, ќе речеш да, ова може да би треба да го сменам. Не е така. И само така се. Меѓутоа ние овде малце се новија простори лично ги сваќаме работите, некако дел од работа, него лично. Критиките, да. Лично се, ја и Зоки сме долго време пријатели, можеме да разговараме. И он не сме да ти каже ништо, ти каже Столе, извини, ја веќе кај сгреши. Да. Веќе не сте пријатели. Што се однесува до репрезентациите, дали било машка или женска? Па ја не знам, ние коментираме помладување, вакво или такво. Или си добар, или си лош. Или так. Си за во репрезентација, или не си за во репрезентација. Тука бројот на годините не одлучуваат. Има луѓе, Стефансон играше до 40 за Исланд. И Кире има 40. И Кире игра со 40 години. Значи, ние збориме за квалитет или за неквалитет. Подмладување, ако му е местото за во репрезентација, тогаш е во репрезентација. Во смисла... Му треба можеби искуство да премине она бариера репрезентативно ниво и ова, меѓутоа технички, тактички он мора да биде спремен да игра за репрезентација. И тука е по мене крај на приказната, да ми простите. Или Талевски, Кузмановски, ја подлудуваме репрезентација, они се членови на репрезентација 5-6 години, ако не се од Краков, од да. Краков. И сега ние збориме уште и денеска подмладуваме. Они треба да дадат резултат. Ако има друг Кирил Лазаров нема да игра на 40 години. Тоа беше и со Пепо Манасков. Так. Пепо Манасков играше лев бек затоа што немаше друг лев бек. Првиот пат кога ќе почувствува дека има млада или свежа крв која што ти не можеш, тогаш нормално дека ова. Ти почувствува како голман. Па да. Нова свежа крв и ти се тргне. Па подобро да се тргнеш на време него да те тргнат. Ја така размислувам. Да. Не, сериозно, да искочам на нози него на колен. За мене, можна ли во ракометната федерација да не ги се гледуваат сите овие работи, ја би рекол, и глупости што се прават во македонскиот ракомет? Нели треба се сумира работата? И дека се чисто заблудени со успехот на Вардар, до вчера на ракомет, на женскиот клуб, Вардар, и толку завршува приказката. Сега имаме 3 Олига шампиони, нели? Еврофарм, Вардар и Металург. И сега го чекаме тоа и никога ништо не го интересира друго. Води ли некоја сметка? И Еврофарм е приватна... Не, во ред е. Како член на федерација, зборам. Дали федерација води сметка за сите овие работи што се прават? Па види... Сумирали да, како ја сумира таа работа на селекција? Федерацијата само ја води лигата, ако збориме за клубско. Бе, треба да се грижи за развој на ракомета. Треба да се грижи нормално. За развој на за младински, кадетски, пионерски. Меѓутоа, клубовите, практично треба да биде сервис на клубовите. Вред. И да се грижи за младински, кадетски, пионерски надпреварување. Дали води добра или лоша политика? Ние, ако... знаете како, пред се федерацијата треба да обезбеди пари за да функционираат
федерацијата, репрезентациите да услови. Секогаш ќе се најде нешто што не е добро. Што некој мисли дека треба да се направи овај поинаку. Добро. Еве сега имаме, се обидувавме со години со странски селектори и не направивме никаков резултат, нели, дури може би и послаби резултати. Доаѓаме до прашање, дали ако не бев ја, Зоки, дека ќе постигнефме исти резултат, апсолутно, нели? Да. Сега доаѓаме пак до прашање до квалитет на играчи и на репрезентација. Значи, ако е квалитетот тој, и ние ако знаеме дека играме од 12 до ова, значи квалитетот е овај, тој тогаш, зашто не направиме политика да ние направиме наш систем на игра, да произведуваме наши тренери, наши селектори, да не се трошат, не знам, суми на пари, а резултатот е ист. Значи, тука не ми е ова, потрошиш сума на пари, а резултатот е ист, а од друга страна, образуваме наши тренери, наши кадри, кои што нормално овај сигурно би по-патриотски би биле инволвирани, повеќе со љубов би ја работеле таа работа. Имам прашање до господинот Кастратович. Каков однос имавте со ракометарите на Вардар? Сметате ли дека бевте можда првиот кој го навести ова све у Вардар, што ќе се случува по они резултат кој го имавте со Барселона? Имавме негатива, па стигнавме, па нели, ако не се лажам, заврши нерешено тој. Нерешено, да. Да, нерешено. Па од нигде никаде, знам дека Вардар губеше, па од нигде никаде влезе интересен голман една сезона изгледа беше, со косичката, не ми текнува сеја на името. Малумбрас. Малумбрас, токму така, па направи некоја еуфорија мала со одбраните, нели, така, некако не врати. На Томас неколку зицери од крило и од 6 метри. Така. Убави времење, со тие ракометари што беа тогаш, имав исклучено коректен однос. Да можам само да бидам гор на тој дел од своја тренерска кариера, дури кога ќе се навратам на тој период, мислам дека, што викат кај мене у Црна Гора, на секого можам у очи да погледам. Бев, да речеме, тренер единствено непоражен. Јас ќе се осудам да кажам дека таа Барселона е многу појака од задниве две години. А, добро, тоа не може да се споредува. Значи, тоа сакам да кажам, затоа што изменете ростерот од вие последни две години и тогаш. Па само колку, ево, не морате да гледате колку медали од светски, олимписки, европски шампионат. Само гледајте, можете да видите колку титули, како европски, клубски првации имат земено Рутенка Карабатич, сега и Кирил Лазаров на десна бековска позиција. Карабатич, Штербик. Тоа не може да се споредува, тоа е друга димензија. Друга димензија е и кога ќе преземете некој клуб со големи лични амбиции, а со 9 нови ракометари во ростер за тој кус период од 2 месеца. Да. И кога ќе направиш некој игра каде што си доминантен во поголем дел од прво полувреме, кога си во негатива 10-15 минути и кога мој тајм-аут не дели, може би, од зимање на 2 бода. Ја не викам дека Тимур промаши зицер од лево крило. Беше прашање каде ми е сокриен тајм-аутот во тоа време. Дури на снимка се види моја реакција. Фрламо онај картичка, она тренерска, затоа што колега не ми даде тајм-аут, беше под него ставен, да не кажем. Сега не можеш да земеш така тајм-аут. Па, ни тогаш не го зедов, дури во последен напад зедов. И у тоа време, речеме, игравме СХ Лига, имавме еден натпревар во Борис Трајковски со Металур, кој што беше домакин, и ние таму бевме домакин, и во тоа време игравме нерешено, и сите други натпревари победивме, дури 6-7 играчи во едно полувреме, 6-7 играчи друго, второ полувреме, игра во СХ Лига, немавме пораз и не бев најдобар тренер во СХ Лига, беше човек, одесто колега, кој што имаше пораз во септември во СХ Лига. Не знам кои критериуми се тоа, најверојатно што сум нов во цел тој бизнес. И нормално беше многу незгодно во моментот кога победувате 9 разлики во Нови Сад, Војводина, првак на Србија, by the way, по пат,
Vojvodina го победи Вардар следната пролет, два разлика у Кале, ако не се лажам. Да. Го победи, да. Да. Така е. Кога победувате Војводина, се враќате тука со амбиција да го победите, иако не е тренерски, треба да играте против некој Некс во вторник, кој што е цврст противник, треба да играте против Париз, иако знаете со Париз добар успех, ви дава крилја и на вас, готов, како тренер и на цела екипа, вие сте пречекани со отказ. Е, разочарување, али повеќе од тоа, од ова не сакам да коментирам. Добро, одлично. Не, не, чек, имам јас се хоре. Јас знам дека клуб е клуб, приватен капитал и така да. Меѓутоа, ќе си дозволам да, да го споредам со репрезентација, без оглед што таму нели државен капитал, меѓутоа, тоа се наши пари кои што па ги даваме за, да, за, да, за успех да. На репрезентација. И за функционирање на федерација. Така е. Прво прашање. Индира Кастата веќе одлично го водеше Варда, се, ова може би прашање за Индира, меѓутоа предпоставувам пошто сте. Нели, тоа што сте, разговарате. Зошто беше тргната од прв тим, кога стасуваше до финале? Малте не. Тоа е првото. И второто, дали сметате дека Федерација добро ја води ракометната политика во Македонија? Може, две прашања, можам да зборам, до некаде. Кажавте прашање за Индира. Да, да, да. После една нерешена средба во прво коло без Лекичка, која што, по моје мислење, на своја рака отиде да се оперира за да биде спреман за некој друго надпреварување, не Лига на шампиони, играчи се чудо. Чудо природе. Така да, тоа е моје мислење. Овај, дека, ако она беше во ростер, и таа вечер со некои ајде да речеме да не кажам тежок збор глупости на одреден број на ракометарки, особено после ден напад на Леклабер. Да, што значи? Требаше да се случи победа, тесна победа на Вардар против Ференцварош и прашање е дали Индира ќе останеше до прва средба. После таа средба одеа некои средби каде што противници доаѓа со едно комбе, 7-8 ракометарки или 7 ракометарки една резервна голманка и после Индира се глорификуваш успех на тие некои нови да. Тренери. Е сега, ја само да се навратам и да кажем повторно. Моја сопруга нема загубено надпревар дома. Има изигран еден нерешен надпревар со Ларвик, европски шампион кого го победи така. Во Норвешка, истата полусезона и имаше одреден третман од газда или спонсор. До нова година беше без пораз, донесен е тренер Уреш Брегар, следна година е донесен Расмусен, да. Па е сменет после 3-4 недели, па е донесен Питлик, па е следна година ставен Дејвис, односно за крајот сезона Final Four Дејвис, да, и така натака и така натаму. Меѓутоа, имате некои односи внатре, помеѓу играчи, помеѓу ракометарки, кои што добар психолог не може да ги поврзе. Моје мислење, особено кога работите како селектор на некоја селекција, не требате да бидете врвен тренер, треба да бидете врвен психолог, се работи за кус период. Овамо требате да бидете квалитетен психолог кога работите секој ден со екипа. Мислам дека Индира ја вршеше квалитетна таа работа резултати, и не беше во позиција, не беше во позиција да загуби од мет 14 разлики, а да следниот викенд загуби дома од Будучност. Не беше во таа позиција. За жал, кажавте и вие, Вардар немаше прилика, не освои титула Европски шампион во Зеченска конкуренција, иако имаше врвна прилика на четвртиот Final Four. Вардар имаше најдобра екипа во историја на Вардар, особено новиот Вардар. Вардар имаше предноста, зато што на Джер во ростерот му недостасува многу ракометарки, поради повреда, Вардар по имиња беше по-квалитетен состав од Джер, зошто не освои титула, не е моје да коментирам. Дури што ја гледам од одлучија, ама тоа е веќе. Ајде станете ти на второто прашање. Ова за федерација. За федерација. Знаете како ова првото е полесно цел животу. Првото е полесно. У мушки ракомет и жени да водиш малце подруга психологија, филозофија, или таму треба стварно да бидеш добар психолог за да функционира све онака како што
Треба да ги сложиш. И може, малце повеќе треба психологија. Може да ги разгрожените. Зашто мажите се малце по-директни тоа што мислат ќе ти кажат. Прави знае со што имаш работа и како имаш работа, а жените се малце знаете сите како иде тоа. Треба да ги развиеш. Треба да ги развиеш, нели? Овакво. Федерација. Или, дали, ти ја парафразирам, дали која би бил ти на местото на Мукето, дали поинеко би ги поставил односите на федерација? А и хипотетички, нели се, се занимава, мислам хипотетик, зоки да мислам истото прашање за тоа. Мислам дека треба да се постават работите така како што треба. За оној ракометниот дел треба да се грижи човек кој што ги познава работите како се во ракометот, а другиот дел околу бизнес, маркетинг, бизнес, ова треба да си овако. И мислам дека кај нас тоа е измешано. Кај нас е тој што ги дава парите, се сака да каже. И може би и така треба да функционира. Меѓутоа, ти што рече, да се државни пари, не, нели? Не, да. Да се мои приватни. Да се мои твои пари, па не може да се... Тоа е така, тоа е вардар, нели? Мои се приватни, кажам како што е. Таму, мислам дека треба да се малце поодвојат работите и да биде малце поорганизирано. Мене ми смета што нема стручен совет. Мене ми смета што се бираат селектори така како што се бираат. И не се бираат, тоа е сјастено. Да, се поднесува, се отвара оглас, а... Зависи како која година. Да, зависи која како година. Треба да друга, не? Сепак треба да има стручен совет кој што ќе учествува, ќе има тренери, не знам, Зоки, Гино, повозач, кој што... Извагаме, да. Изборот на останатите селектори до најде, а селектор кој што го плака федерација и кој што е задолжен да има успех. Не знам, секој си има своја визија и он сака да направи успех, ке го донесе РАО. И ние пак ќе направиме исти сме. Јута, она надоле што е, да се направи систем, да се знае кој е селектор на младинска категорија, на кадетска, на пионерска категорија. Ние немавме до вчера пионерска репрезентација, мислам дека сега прв пат се направи пионерска репрезентација. И второ, мора и другите прашања да се решат. Да тој селектор подпише договори, се знае дека ти ќе бидеш 4 години да му се даде време да не се менува еден турнир, не знам, оди из Македонија со еден селектор, па наредниот пат оди со друг селектор. Да тие луѓе бидат нормално материјално обештетени за тоа што се грижат, работат, тоа е професија. И плюс мора да знаат луѓето дека е многу потешко да работиш со тие категории. Така. Со многу потешко да работиш со тие категории него со А репрезентација кај што треба да тактика да одработиш, знае кој што е. Овде треба малце новија наши простори, малце тоа треба да постудиозно да се направи. Ова имам блиц прашање, задржете ја мислата Кастратович и нова прашање, ако сакате да одговорите. Дали сметате дека треба да има часовите по физичко образование во основно школо, наставниците да даваат насоки, да видат дека ој го бива за ракомет, ој за кошерка, да па да пратат некој дописи на тренерот, да видат, да го пробаат, да има некоја таква комуникација. Второ блиц прашање, дали сметате дека во нашава земја треба да има Министерство за спорт и како го видовте последно во ова младинско првенство кое го организиравме? Јас лично го гледав скоро цело и можам да кажам дека у другите репрезентации видов готови играчи кои комотно може да не лига шампиони, ама во најсилните тимови и во лигите може да играат. Прво прашање беше за... Наставници, основно школа, да. Дали треба да има некоја комуникација? Порано имаше мали олимписки денови, школски игри, не знам, каде што сериозни училишта су, сериозни наставници. А меѓународно одиш надпреварување и така. Игра на општинско ниво, на градско ниво, на државно ниво. Да речеме со ракометни секции, било да е машки или женски. Да, порано беше така. И тоа беше еден вид. Сега има, ама не сега, знам кога. Сега тоа јадро е тргнато на страна. Немате клубови, би требало можда да инвестират во професори на физичка култура со доделување некој паричен надомест, ама официјално со директори на училишта, два пара тренерки, три маички, еден пар патики, со 20 топки, да направат некој напор да влијаат во тој рани школски узраст на тие наставници или професори по физичка култура, да ги селектира деца по модел на играчи, на играч кој што на вас сушност ви треба во клуб или утре во репрезентација. Да не бидат ниски, да не бидат дебели, да... Така. То,
To je trgnato na strane i sad imamo jedan hiperprodukcija na rakometni školi, na rakometni akademiji. Pak je kažem, ako nemate vrvna rabota vo rakometni klubovi, ženski ili maški su najmalite, vi utre ne možete da očekuvate kvalitetu reprezentacije, pa ne seniorska reprezentacija da vi sozdave igrač ili juniorska. Reprezentativan igrač je gotov igrač za senior i polugotov za mladi selekciju. Zato je gospodinov treto to prašenje su kad... Znači, kvalitetna rabota vo klubovi. Da imate kvalitetna rabota, vi treba da imate stručen profesionalist. Da imate stručen profesionalist, treba da go platite. Da li je politika na nekoj klub, da plaća treneri za rabota su mladinski ekipi od nekoj, da rečeme, 800.000, 200.000, 2.000 evra. Tako. Da li treba da se rukovodime su trener na Ajax u futbol, koji što ima plata, a trener na juniorska ekipa na Ajax, futbalski klub, ima 1 evro pogolema plata od prvi od trener, zato što prvi od trener može da osvoji dopolnitelni premij, nagradi za osvojeni kup nad prevaruvanja plasmani u Liga naših šampiona i osvojivanje na domašno prvenstvo. To je moje vidovanje. Druga rabota, ne sistem, treba da se vospostavi modelna igra. Modelna rakometar, modelna igra. Sistemi se zna. Ovo što ni se nametnuva, sistem ovako, sistem onako, rotacija. Se znaje, u rakomet imate sistemna zonska formacija, nekoliko niv, imate sistem u napad, sve 1-2 ili Germanci, nekoga što... Ja, na vreme to Francija moraš igra 3-2-1, cijela liga za potrebe na reprezentaciju. Tako, tri šikeri. Naredeno od federacija, takak je sigra. Imate sistema... Narekuje li to nacionalna strategija na nekoj način? Francuzi sigurno. Tako, nacionalna strategija, to da uspeh, tuka usmerujeme i to je sportava strategija. I to je, se znaje, svi ti igrači što kada idat pokasno u reprezentaciju, go rabota, to je... Ama zato mu dođe gotov igrač. I treto prašanje... Ministerstvo za sport je vtorato. A zadolžitelno da postoji. Dobro, i treto prašanje, kako vidovte mladinskoto prvenstvo, koje je već organizirano kaj nas, jaz vidov, si iznenadiv od želbata na odredeni rakometari, od Аргентина, од Иран, видов деца со страшен потенцијал. Иран, за жал, не беше тука. Јас бев инволвиран во работа и Иран со свој квалитет требаше да биде тука. Така. Требаше да биде тука, со некој чудно. Али генерално квалитет на тоа, на преорување, беше на едно значително ниво. Се работи за машки деца на возраст до 19 години. Португалија за мене е до 19 години. Оно што го видов тука, a sledev celo prvenstvo, ne sum od onije što se eksponira mnogo, kako Kota Gonzalez, beše 2-3 dena, ne znam, neko je beše 15 dena, ja iz tole gledav me u Jane Sandanski celo prvenstvo. Celo prvenstvo. Celo prvenstvo. 12 makedonski trener ih i broja, niko je nespovna, Stojan Petruševski, čovjek koji što go pobedi, Kiel, Vokaleso, takva ekipa na Vardar, beše prisutan na tribini. Taka prašanje. Do vas. Do mene, ja... Koliko titula ima osvojeno Hota Gonzalez? Ne znam. Isto tako. I ja isto. Ali tuka. Ama važno beše tuka. Ama beše. Ama važno beše tuka, tako. Beje i druge, da, Ivo Boris Trajkovski, beje drugi poznati minje od ovije... Pa ne, ovije se popoznati. Ne, znam. Selektor na španska reprezentacija beše tamo, beše angažiran, rabotno. Da. Su laptop, su kamera, su sve ome. On samo beše servis na njegovi od prv trener na juniorske. Beše i Denčić, Boris Denčić. Boris Denčić beše, ne beše rabotno, beše da gleda. Beše da gleda. Da, Saudi Arabija. Imaše, Jan Pitlik beše tuka. Čovjek koji što imao svoju ovanost. Kažete mu neka Šedev te gore u posljednje, ne? Ne, nije pozadnji mreža, ne se gledam. Nemaše takvi natpisi, upravo ste za ovaš. Ako saka me, da animira me, gledajte, pišuvat za makedonski trener i ne pišuvat samo za stranski. Zato i se ne vrati. Gledajte, pišuvat za makedonski deca, ne pišuvat samo za deca od Španija, Francija i ovo. Kako što se pravati igrači, tako se pravati treneri. Ne može da pravite igrači, a treneri da ne pravite. Kad dojde Raul, kje pravati 6 meseci, kje si odi od reprezentacije. Legionerski. Međito, nema me pak... Zašto ja, Zuki, da nemam iskustvo 4-5-6 godine sa vodenja na reprezentaciju? I to se pravi, ne li? I trener se pravi. Definitivno. Vodenje na nadprevar, nosenje na odluki, reagiranje vo moment. I to je iskustvo sve koje što treba da se ovo. I samo mi je žal što nije, nemame šansa, isto bi osvojili 14, 15 ili 16 mjesto.
иако не сакам локално да го гледам спортот, нели? Да, да, да. Глобално го гледаме се ако NBA, ако земеме англиска лига кај што нема ни еден англиски играч, па стадионите се полни и ова ние нас не е тешко овде да гледаме обичен надпреварот втора лига е празни се. Убаво што сакаш да гледаш глобално, меѓутоа ние живееме локално тука и некој локално се бориме со со животот, така како, да не можам да... Како мотив има македонски тренер, ово ке кажам сега со полна морална и материална одговорност, како има македонски тренер, како има мотив он да работи, кога се носи активен играч за да стане помошник во еден момент на репрезентативна селекција. Активен играч по договор, не само два месеци до крај на таа сезона, него со активен договор и следна сезона. Како мотив има некој млад човек да се совршува, да речеме завршен дифовет, поранешен ракометар, врвен или оној осреден кој што имаше некоја повреда, да се совршува, а да ви кажам, околу 3000 евра е присуство на мастер коуч семинари, 3 за добивање, за секнување мастер коуч лиценца. Тоа е као про лиценца во фудбалот, така? Футбол, да. И сега некој бара да селектор биде тренер со трета категорија. Цела Европа бара мастер коуч тренери. Знаете ли колку Македонија има мастер коуч тренери? Над 15. Над 15. Над 15. Дали еден од нив има можност да работи во Македонија? Нема. Прашање е зошто? Ако дадете подршка на млад, амбициозен македонски тренер, верувајте тој ќе ви врати, може би не веднаш, али за 5, за 7, за 8 години, тоа се два олимписки циклуса, бидите сигурни, ке имате стручен кадар, стручен тренер и тренер од собствен погон, од домицилен тренер. И репрезентативците ќе се поднесуваат малце поинако кон нас. Зашто? Знаат дека ке дојде странец, а ние ке бидеме 3, 4 или 5 месеци и нормално дека не е јасно тоа. Да. Времето ни помине. Еден сад, ја очигледно кратко. Убај теми, убав разговор. Ќе имам и за друг пат на располагање. Благодарам. Ја благодарам на поканата. Благодарам. Беше мило да биде ваш гостин. Убав разговор. Време. И не довршен. Не довршен. Да, ова не довршен разговор. Да, продолжуваме. Значи, бидете спремни, многу брзо може да случи повторно да викнеме. Да, убава комбинација. Уште еднаш благодарам на поканата. Чест ќе ни биде да и нареден пат гостуваме во вашата емисија. Благодарам што учествувате. Почитувани гледачи, тоа беше Арена, а нели можноста да оде емисијата мојот поискусен колега Петар Јадиковски. Веќе ми се допаѓа ова поискусен, по-добро него постарко ќе кажем некако. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена. Гледате не утре во Пон Погодок во 18:30. Пријатно.